Јас и Марчо сме големи гурмани, сакаме да кога јадеме, да јадеме нешто добро. Ти појде претходниот период, посете неколку интересни ресторани, ама се погоди се интересни гастрономски настани и фестивали имаме во Македонија. Ти кажам право, добро е тоа, со оглед на тоа дека треба малце да се поработи на тоа, не само нели дај помфритот и ова да јадеме. Junk food, пап. Нешто по-специфично и нешто по-интересно. Има еден настан наречен Тест Охрид 2018-та, настан кој што за прв пат се случува, и тоа на неколку локации во Охрид. Станува збор за трудневен настан, меѓутоа зашто конкретно и што ќе се случува на Тест Охрид, го имаме Александар Јовановски. Без В. Безва, бидејќи од Охрид доаѓа. Од Охрид и да ме е така. Александар, се гледа утринската Телма во Охрид? Па, генерално се гледа. Така, драго ни е дека сте ни подржувачи и честитки за ова веќе и сега прво издание, кое што веќе полека-полека ќе се реализира. Па, ето, ајде се трудиме, веќе подолг период се подготвува. Баш како и вашиот вовец, значи, започнуваме настанот оди како едукативен. Значи, втор пат или трет пат во Македонија, колку што досега имам информација, да добиваме таков голем шеф со Мишелин звезда, господин Ѓорѓо Дијана. Него го прати шеф Ѓорѓе Костич од Република Србија и уште еден интернационален шеф Раду од Романија, Раду Занеску. Така. Меѓутоа, да не бидат само тие, нормално тука се и нашите шефови, значи покрај тоа оди... Дејан Карапеев. Дејан Карапеев. И Ѓорѓе Крстич. Не, него го кажавме, него оди Давид, Давид Санджаковски и Никола Ангеловски. Значи имаме тројца интернационални шефови, тројца наши. Да си Ключен ги измериме силите, баланс. Не, ќе молам, нема да си ги измеруваме силите, него... Шега беше, секако. Почетно е едукативниот процес во соработка со Факултетот за туризам. Значи, настанот почнува во петок со мастер-класот. Мастер-класот присуствуваат околу 15 студенти кои што студираат гастрономија и мислам дека бројката достигна околу 20 шефови, односно готвачи од крајбрежјето на Охрид, хотелите, да не ги набројувам сите, и рестораните кои што ќе имаат дводневена обука од овие интернационални шефови. Значи, паралелно велиме да го подигнеме нивото на кулинарството на повисоко ниво на Охридското крајбрежје. Меѓутоа, ето како организатори, технички организатори, туристичкиот кластер, се држевме до тоа да ги натераме меѓународните готвачи да готват со наша локална храна. Значи, го испочитуваат малце нашиот зелен чуковош, овој што го имаме сезонскиот, рибниот фонд што го имаме во езерото и све што е она нашиот настан. Значи, македонска кујна, ама малку презентирана на еден подруг. И сето тоа во градот заштитен од УНЕСКО во Охрид. Ние споменаме со Елена, веројатно основата и понатаму и тенденцијата ќе биде сериозна на ваков начин, со вакви проекти, со вакви настани фестивали, да се крене гастрономската култура кај нас. Баш така, да се крене гастрономската култура на едно подруго ниво, односно да се потрудиме да го цениме основниот производ кој што го имаме наш тука, а да биде изготвен. Ево, гледаме и видеото. Ето, да. Така видеото. Да. Фантастично изгледа видеото, ваше динамично некако, не знам, и веднаш можам да почувствам дека по сензибилитетот дека ќе биде сериозна една убава гастрономска фешта. Па, токму така, фештата започнува во уште во петок, значи со еден многу нов момент. Тука ни е охридјанецот Данијел Новак, кој шо минатиот викенд зеде прва награда во бармени на ниво на Македонија, така. Со коктел Охридско за Едисонце. Значи, Охрид Саншен. Тоа е името? Охрид Саншен. Значи, работава викендов во Охрид да сме. Викендов во Охрид мора да видите и тоа започнува 17 часо со чекаме за Едисонце и пиеме Охрид Сансет коктел. И па сте го погодиле се, како што треба. Сценарио имате ви, Александр? Имаме одлично сценарио. Одлично сценарио. За прв пат ќе се искористи мобилната кујна која што ја има факултетот во собственост преку проект добијано, излегува надвор на езеро и започнуваат шефовите Санджаковски и Ангеловски со кулинарење на македонска кујна на отворено. Одлично. Без претходни сега... подготовки, вака адхок го ставате там? Адхок, да. На лице место, да, ги давате, да. Производите и... Так, ајде да видиме, мајстори сега, без подготовка.
Така. Кој има право на учество на овие, на овој настан? Значи, дали може кој сака да дојде или сепак е тоа одрана клиентела? Настанот е отворен тип, ова што го зборуваме, што го дискутираме за петок, започнувањето на самиот настан и од отворен тип, така да секој е добре дојде. Не може никој да ве врати. Добро. За има некако пополнува Александра апликација или за учество како да се. За овај момент нема, апликациите одат во делот на авантурата сега, велосипедските тури. Ето така. Каде што во сабота започнуваме од Сабајле Тур далек, респект далек, ние слоганот кој шо веќе 9-та година клубот го негува, да го заобиколиме езерото и да го почитуваме во исто времено. Односно, мора малку да ги информирам гледачите, ја и вас. Излегуваат некои факти кои што постарите ги знаат, помладите не, па сакам да ги повторувам. Значи, Охрид и Охридско езеро ни се од 11 век. Охрид, претходно античко име му е Лихнит. Меѓутоа, за езерото едва ми знајдовме писани документи дека е Бело езеро. На вистина? Токму така. Значи, така го пишуваме во приказката, значи, да го почитуваме Белото езеро. А токму тој момент може да се почувства сега во есен, кога е воздушниот притисок смирен, немаме големи движења атмосферски, езерото е како гледална површина, рамно. Го доживеаме ние, пред никој не било така. Ето така, а Галичица сега па вие во они есенски бои, од црвено, жолто, зеленкасто и така натаму, значи, прекрасен е. Изобилуваме со природно богатство, кое што, пред малку спомна Марко, 79-та година, УНЕСКО го ставил на листата. Така. Само да не го загубиме, треба да го да се штитиме. Треба да се штити, не, така. Токму така, ето, ако веќе приметивте си од маркетиншки материјал, постерите, банерите одат со логото од УНЕСКО, каде што се обративме до Министерство за култура, секторот за УНЕСКО, браво, за користење на логото. Значи, браво, се трудиме малку попрофесионално од сите страни пристап да си има. И сето тоа за цел, значи, се сложивме и ние како кластерско здружување и со работката со општина Охрид и помагателите од настана дека Охрид не е за плажарски туризам, ајде така да го наречам, него треба другите вредности да ги издигнуваме. Јасно е. Односно имаме можност, имаме едно интересно видео од кластерот, ајде не се договоривме претходно со режија, не беше лошо да оди. 365 дена Unveiling Wonders оди на англиски, значи недоживеани искуства, имате можност да ви составиме приказка за секој ден. Да, навистина е интересно со оглед на тоа дека Охрид изобилува навистина, почнувајќи од црквите кои што се навистина специфичен и посебен дел. Севилин или она 365 дена ме подсетивте дека за секој ден има по една црква. За секој ден, ето така. И убав е навистина Охрид, можам да го замислам во овој период од годината, есен, како што напоминавте, смирено езеро, без ветришта, не е се уште толку ладно, не е веќе топло, него е баш онака како што треба. Таман пријатно. Таман пријатно. Е, сега, покрај кулинарскиот дел, покрај велосипедската тура, ќе има и ноќно дружење, односно, предпоставувам, некакви ноќни забави, кои што се дел од викендите, од животот во Охрид навечер и така. Е, сега, на тој сегмент се размислуваше да вметниме некоја ноќна журка, ноќен живот, меѓутоа пошто двете велосипедски тури кои што ги одбравме се малку позахтевни. Ќе биде исцрпувачки. Ќе биде исцрпувачки, така да ги оставивме за некоја друга прилика. А, добро. Ама индивидуално може да се појде негде. Да, може да се појде, не забрануваме. Да. Меѓутоа, она што се случува во саботата после завршување, значи на турата околу езеро, оди гала вечера во хотелот. Е, што ќе се случува таму? Ето така. Ајде тоа да го да видиме. Значи, Мишелин, шефот, Джорджо, Диана ќе придготви гала вечера во суд хотелот. Значи, во негови раце, да. Како помошници се веќе останатите шефови. Искрено да ви кажам, мените остануваме да биде изненадување. Изненадување. Ето така. Очекуваме дека ќе биде на високо ниво, со оглед на Мишелин Звезда. Александр, кое е, чисто малко да им појасме на гледачите, токму шефот Джорджо Диана? Пошто е препознатлив, да речеме? Што најчесто приготвува, како фасцинира, да речеме, со кои рецепти? Кој е синоним много, за него? Имав много кратко време, јас да му го прегледам Facebook профилот, малко нешто да поднаучам. Ето така, генерално по потекло е од Италија. Ајде, може слободно. Джорджо Диана, зборувајте значи, се вие слободно. Направи истражување. Тоа ги од Италија. Кулинирал низ цел свет, во сите големи хотели, со големи шефови. Во моментов живее во Германија, меѓутоа е како работна задача и во Кајро.
Таму е стациониран сега? Таму е стациониран во фаза отварање на некој голем хотел со не знам колку на број ресторани. И веќе од вчера ни е пристигнат во Охрид. Не знам дали веќе имате информација, меѓутоа во Струмица тече еден голем гастрономски надпревар во организација на Гастромак. Гастромак ни беа баш така, Адриана Лачки, да. Ето така, ги усогласивме некако термините, дури ни се во Македонија, ваква, вакви големи шефови, да ги пренесиме за момент пак во Охрид. Пак ја кажеме, Охрид. Шефови кои што се од А-категоријата. Колку и да сме фокусирани кон филм, кон музика, спорт, сепак гастрономијата си е една посебна гранка, так. Сегаат поинакви вредности и јас ќе кажам, на ваков начин, преку нели, тест Охрид и слично, дефинитивно се подигнува и свеста. Јас мислам дека на некој начин давате и поддршка рестораните, кафе баровите кај нас да ја крена да речеме галантноста малку и јас дури како реков Марче, доста е веќе плескавица и помфрит. Да, да. И шопска салата. Ова се на италијански пишува така да Пердона, меке. Дискусиони утенте Джорджо Диана. Ке. Манџаре. Бело, бело, манџаре. Предпоставувам дека според тоа дека го има насекаде на Википедија и, да, и така натаму. Еве, да, пишува Мишелин стар. Релативно млад е за Колку годишен е? Па мислам дека не е постар од 35-6 години. Значи тука сме, генерацијски. Што е важно да речеме за Мишелин звездите? Бидејќи секаде во светот се почитуваат тие норми, кодекот на менито само, па и пристигнувањето, па како да те пречекаат, да седнеш, приборот и сето тоа. Специфичен протокол, специфичен протокол. Во сите погледи. Од имавме малку проблем со набавка на опрема, која што ја побараа да има кујната каде што ќе се готви, така. Да. Некои моменти, не можам се технички, не сум толку стручен за да ги дискутирам, меѓутоа горе-долу се снајдовме нешто, се искомбинира од повеќе хотели за да му се одмозгужи со таа опрема. Да, верувам дека ќе биде одличен настан и уште еднаш повик до гледачите. Овој викенд бидете во Охрид за да го искусите овој и да го, па да, да го вкусите овој гастрономски настан, буквално така. Со оглед на тоа дека ќе има навистина голем број на случувања од пробување на храна, па до велосипедски тури и што се не. И добро што и оној коктелот кој што ќе го запишуваме, да, ама не мора не смееме да заборавиме, значи тука ние како што излегуваат ганговите подготовките негови на пајнците, значи имаме винарите ни се тука за презентација на малку добра храна, оди секогаш со добро вино. И започнуваме со едно автохтоно локално вино од првата регистрирана винарија во Охрид. Малечка е уште, значи има, нема нека. Меѓутоа значајна. Значајна, така, почетоците на баш тоа автохтони сорти Охридски, започнуваме со незе, па потоа мал